Димитар Благоев е родум од Загоричани, Костурско. Во март 1885 година Благоев е уапсен и интерниран во Бугарија, каде што започнува со издавање на весник, а подоцна и се вклучува во политичкиот живот на Бугарија. Како Македонец, а од позиција на бугарски политичар, ги бранел интересите на Македонија и на македонскиот народ. На почетокот на 20-тиот век, Димитар Благоев во бугарскиот парламент ја дава неговата најпозната изјава за народноста на македонците и за големобугарските апетити за време на Балканските војни. Која историја? Таа ли која вие ја фалсификувате? Таква историја ние не признаваме, бидејќи целите на војната не се за никакво обединување на бугарското племе, туку за бугарска хегемонија на Балканот. Поточно, да се завладеат местата што и се неопходни на бугарската буржоазија, за да може да излезе на големите водни патишта и на Егејското море. Ако сте вие убедени дека во Добруџа живеат Бугари, дека во Моравско и во Македонија живеат Бугари, дека во Сер, Драма и Кавала се Бугари, зошто тогаш се плашите од формулата на рускиот цар: мир без анексии, без обештетување и со право на народите на самоопределување? Ако сте убедени дека некаде има Бугари, нека се спроведе референдум и да видиме што ќе кажат. Зошто кревате врева? Значи, несигурни сте. Значи, има нешто што ве тревожи. Има некои области завладеани од вас, кои, ако се подложат на референдум, ќе ви се измолкнат од рацете.